Годинава државата имаше повеќе слух за барањата и потребите на регионите, па за разлика од претходните години, тие добија повеќе пари за рамномерен регионален развој. 11,3% од вкупниот буџет или 14 милиони денари завршија на сметка на Центарот за развој на Источниот плански регион за реализација на три проекти. Еден од проектите е регулација на коритото на Виничка река. Тоа е доста пообемен проект. Прва фаза ќе биде, бидејќи техничката документација бара продолжување на проектот и во втора фаза изведбата. Од страна на Бирото за регионален развој, односно Министерството, одобрени се некаде околу 5 милиона, повеќе од 5 милиона денари, а остатокот од 1,5 милион денари е кофинансирање од страна на општина Виница. Вториот проект е изградба на регионален етнопарк во Зрновци. Вкупната вредност на проектот е нешто повеќе од 2,6 милиони денари, од кои што 2,5 милиона денари се обезбедени од страна на Министерството, односно Бирото за регионален развој, остатокот е кофинансирање од страна на општина Зрновци. Третиот проект е изградба на спомен обележје во Свиланово, местото на загинувањето на Никола Карев. Партнери во овој проект се општина Кочани и општина Чешиново Облешево. Се работи за проект од 6,5 милиони денари, од кои што околу 5,5 милиона денари се обезбедени од страна на Министерството за локална самоуправа преку Бирото за регионален развој. Сите тендерски постапки ќе бидат распишани за околу една недела, што понатаму отвара пат за брза реализација на проектите.